Никој денеска во собранието не смееше да влезе без маска. На влезот се мереше температура, па се дезинфицираа раце. Походниците предупредувања за дистанца, строги безбедносни проверки. По 5 месеци новостарите пратеници седнаа во нови клупи, во најголемата сала која порано се користеше само за свечености. Најмладиот пратеник има 23 години, а најстариот 72. Тројца пратеници не се појавија на седницата. Арбар Адеми од Дуи, кој има COVID-19, Мендук Тачи од ДПА и Александар Велја од коалицијата за обнова на Македонија. Председницата, оперската певица Весна Гиновска Илкова, ја испеа химната. Гласаа со подигање на зелени, црвени и жолти картони. Ако денот се познава по утрото, ова нема да биде послушно собрание. Председавачот ги замоли поради безбедност за време на полчасовната пауза да останат на своите места и да се запознаат, но сите стана и се излегоа без да почитуваат дистанца. Се насетува и действувањето на пратениците од левица кои гласаа воздржано дури за дневниот ред, но затоа го поддржа заклучокот на верификационата комисија која им ги потврди мандатите. По завршувањето на седницата, председателот на СДСМ изрази уверување дека токму тој ќе го има мнозинството во овој парламент. Овој наш заеднички дом ќе ја избере и следната демократска, политичка, одговорна европска влада. Ние од денеска почнуваме преговори за нов 4-годишен полмандат на стабилно мнозинство во парламентот, мнозинство која ќе ни донесе стабилна и посветена 4-годишна влада која е подготвена да сработи. Ке разговараме исклучиво за формирање на влада која се грижи за сите граѓани подеднакво, ослободени од какви било етнички предрасуди или национализми. Мицковски пак не верува дека некој од пратеничката група на ВМРО-ДПМН и коалицијата ќе премине во другиот табор и покрај тоа што, како што вели, им бил нуден подкуп. На оние пратеници на кои што им се пристапени мистериозни личности, кои што се повикуваат на името на раководството на СДСМ, придоа, ги кажа и со згрозување ги одбија, и јас со згрозување одбивам да коментирам ваков тип на пазар. Затоа што на тој начин само ги демотивираме и ги деморализираме нашите сограѓани на следните избори, кои што на година ден од денеска ќе бидат локални, да излезат и да го дадат својот глас. Затоа, ја сакам и верувам како политичар во политичка мудрост, политичка програма и политичка филозофија. Денеска не беше избран нов председател на собранието, ниту членови на комисијата за избори и именувања. Тоа ќе се случи тогаш кога за тоа ќе се создадат услови, односно ќе се обезбеди потребното парламентарно мнозинство. До тогаш ќе председава Џафери, негови заменици се Горан Мисовски и Флорин Бесими.